Добровечер Широк Сокак, добровечер за најубавата улица во Република Македонија. Е, ова е празник. Добре дојдовте на сега веќе традиционалната трка на штикли или високи подпетници, така пишува во речникот, која се одржува по трети пат овде во Битола. Сите начало! Сите се тука! И нема штикли! Маја Постолова од Скопје. Втора, број 5, Александра Саботкова, Саботковска се извинува од Битола. И прва, Ана Јанковска, Битола! Јас сум Ана Јанковска, прв пат учествувам на оваа трга. Забавно беше. Па, секогаш ми представувало предизвик трчањето, ама трчање на високи подпетици, никогаш не сум пробала, па сакав да пробам како е.